Македонија. Денеска имаше ракомет, нели, јас сум за Металург, не ме гаѓајте со чаши, не ме, Митко, знам дека си ти за Вардар. Денеска ладно е, минус 8 степена надвор е, у сала изгледа, леле. Така ли е, Владо? И, овај, гледам, овај, Металург Вардар, и едно време гледам, гледам и ми текнува на еден лик, луѓе, ликот многу ни фали у нашиов ракомет за да биде комплетен, фул и многу смешен ракометот, да биде скроз забавен како што е сега, ама плус до забавен. На кој лик мислам, знаете, еден тренер наш, екс-селектор. Така е! Звонко Шундовски. Дечкото фали у ракометов за да ни биде онака најјако, фул интересно у државава. Ни фали у ракомет. Го гледам и викам, дај да го гугнам, кај е човеков, шо прави? И го гуглам, пишувам Звонко Шундовски на Google и ми искача прва статија, прв наслов: кој ќе биде наследник на Шундовски? Викам, наследник за шо? Жена му да не објавила оглас нешто, не знам, разбираш. Зашо би го стаила жена му? Зашо? Изгледа дома се понашал као Македонија на светското, не клавал доволно. По дома, голој. Знам, леле, луѓе, типот ја имаше најјаката тактика у историјата на екипните спортови, у сите тактики што постојат. Играјте убо, клавајте голој повеќе од ними и тепаме. Само ова ракометариве неписмени, бе, луѓе. Неталентирани, не знаат проста тактика да спроведат. Клавајте голој повеќе од ними, тепаме 100%. Неталентирани, бе, неталентирани, бе. Еј, не е човекот крив. По просто здравје. Или како ни се паѓаат све некои такви селектори, и овој Пипан. Исти, исти Пипан, исти Шундо. Губиме 25 разлика на Европско у Словенија, свикува тајм-аут, викаш сега кузнаеш шо ќе им каже и тактикава. Ајмо, ајмо, добијам у пичку материну, добијам, еј, ало! И искача после капитенот на пресконференција, го прашуваат која беше вашата тактика за денеска. Шо ќе каже човекот? Па ни рекоа да добијам ово и сите у пичку материну да идеме. Се глупости. И јас си викам, овој Шундовски, не, дали човекот има клецано нешто у животот? Не, мислам, со таква тактика не можеш ни Уганда на пријателска да ја тепаш, не да ќариш нешто. Значи, не може, луѓе. Значи, како би се пуштал он на некоја цура у град, да го замислиме, пошто жена му, да речеме, нели, го остала, не клавал доволно по дома голој, го остала и сега он иде у диско и се пушта на цурава со тоа таблата и со фломастерот. Што ти вика, слушај, пиле, оти од Битола, пиле вика. Пиле, слушај, те знам јас тебе. Ти агресивна одбрана играш, кога се караш со дечко ти, нонстоп со рацете во виси. Те знам ја тебе, слушај, пиле. И покажува на фломастерот, слушај, пиле. Ќе ти влезам одавде, нема да ме сетиш, јас ќе сум ти на пикер, влезам до пола на 6 метри без престап. Има да ти клавам, да ти клавам, да ти клавам, ќе те растурам ко Македонија на светсконо. Шо збориш, бе? Кире, оди објасни му. Stand up, Македонија. Читам доле на Google, скролам надоле и гледам изјава на Шундовски и вика: „Игравме лошо со играч вишок.“ Добро. Како може да биде добро ако сте еден вишок? На пример, еве со жена ти у кревет, двајца таман сте, ами ако имате еден вишок, што правиме? Не, значи ќе се карате кој да клава појќе. Нели? Едниов ќе мора да добие 2 минути, а другиов ќе мора да клава побрзо, иначе ќе му свират пасивен. Разбирам. Хаос. Stand up, Македонија.